Камерите на системот Safe City се поставени само во три града, Скопје, Тетово и Куманово. Што велат граѓаните на другите градови? Некои граѓани на Кичево што ги анкетиравме сметаат дека и во нивниот град треба да се постават камери заради сообраќајната безбедност. На поголема безбедност треба. Треба, значи. Safe City го оправдувам и уште поригорозни казни да има, затоа што вакви лудори нема на планетава. Возење на црвен семафор, поминување, непочитување на пешачки и ред други. Дозволено 60, 50 километри на час, се вози 150. Ќе има повеќе сигурност, мислите? Сигурно, сигурно. Секаде. Секаде се вози диво. Претежно по овие помаливе места. Истото, потполно се сложува со колега. Фала, фала ви многу. Изет Меджити од Влен истакна дека поставувањето на камерите само во три града не е дискриминација, туку дека во овие градови бројот на сообраќајни несреќи е поголем. Тој најави дека системот ќе се прошири на целата држава. E dyta, nuk mund të thotë që ka komponentë etnike, sepse nëse e marrim vetëm Shkupin dhe Kumanovën, është gjysma e Maqedonisë. Shkupi ka 600-700 mijë banorë, Kumanova është qyteti i vetëm që ka mbi 100 mijë banorë, edhe bashkë me Tetovën, pra është edhe frekvenca ku është më e madhe, edhe aksidentet kanë qenë më të mëdha dhe prandaj domethënë fillohet këtu. Po ideja është që kjo të shtrihet në tërë territorin e Републикës së Maqedonisë së Veriut. Имплементацијата на казните од Safe City започнува на 1 февруари во недела и првично ќе се санкционираат само четири прекршоци: неправилно паркирање, пребрзо возење, поминување на црвено и управување со возило со истечена регистрација.